Лазаров, Серафимов е тука, далеку Джонов гледате, оди Коцев на Серафимов, чекори и ништо не судат судиите, не, да видиме, не судат ништо судиите и погодок на спротивната страна веднаш, погодок на спротивната страна, не стигна Трајковски, дали погоди сега Кондев, да видиме. Петров, завршни 30 на секунди, 29-28, да видиме, има ли шанса за Кавадарчани, до крај Джонов и погодува Джонов, мисле ова гол за победа, седми за него, на брзина враќаат Кавадарчани, уште еднаш од брз центар, и сега да видиме, 31 разлика е, 31-30 за Алкалуи, се уште има шанси за Реми. 20 секунди до крај, да видиме, Джонов е сега тука, комплетен пресинг по цел терен, Джонов, да видиме има ли слободен ракометар, не, одземе име топката и да видиме дали ќе бара тајмаут Брестовац. Ќе бара тајмаут Брестовац, 8 или 10 секунди, ќе видиме сега како ќе се наместат бројките на семафорот, да видиме дали остануваат уште 8 секунди до крајот или... Дали ќе останат уште 8 секунди или... ќе има некоја секунда плюс. Еве ги сега и... Во кој што... Две секунди, како што рече Кабишевски, ако ќе се вратат... Да, ќе се врати семафорот. 10 има за реализација и за бот. За бот 31-30 и сега тече времето. Постолов и сам Симич догодува. 4 секунди останува до крај. Да видиме. Брз центар Марковски, нема гол. Оу, каква завршница! Каква завршница на овој натпревар, на ова дерби од првото коло во суперлигашкиот плейоф. Круна на овој надпревар во кој што буквално видовме се. Најбитно е што се завршува коректно на крајот со еден пријателски поздрав на актуелниот и сегашниот селектор на македонската и екс-селекторот на македонската ракометна репрезентација Кирил Лазаров, односно Данило Брестовац и...